Четиричленото сиромашно семејство на Харун Бериша од Скопска Газибаба е многу среќно, бидејќи наскоро ќе добијат нова куќа. Пред околу еден месец, ова семејство во емисијата «Јас сум тука» апелираше за помош. Срекни сме и се надеваме дека набргу ќе заврши изградбата и ќе се вселиме. Сега го ископавме и треба да го поставиме темелот и да го покриеме. Харун Бериша ги повика за помош и другите хумани граѓани. Се уште имаме потреба од помош бидејќи го поставуваме темелот, нека ни помогне секој кој може, затоа што навистина имаме потреба од помош. Ќе се изгради само еден кат бидејќи немаме повеќе финансии. Ги молам сите што побргу да ни помогнат за да можеме барем за Рамазан да се вселиме во куќата. За помош повикуваат и работниците кои доброволно ја градат оваа куќа на ова сиромашно семејство. Објектот има две соби, тоалет и кујна. Семејството Бериша има потреба од помош. Сите хумани лица треба да им помогнат бидејќи немаат пари. Семејството Бериша пред неколку месеци се врати од Белгија откако им беше одбиено барањето за азил. Тие живеат во тешки услови во стара куќа и без никакви приходи, а Харун Бериша не може да работи поради лошата здравствена состојба.